Едно од најстарите основни училишта во градов, изградено во далечната 1924 година, подрачното училиште Кочо Рацин Нарит има комплетно уреден двор. Реконструкцијата во висина од 1.700.000 денари опфати поставување на нова ограда, летна училница и осветлување, со што комплетно се заврши уредувањето на ова училиште. Досега од локалната самоуправа и Министерството за образование во сите училишта во општинава вложени се над 12 милиони евра. Многу инвестиравме во ова училиште, од корен беше комплетно реконструирано целото, дури и од далечната 1924 година до пред неколку години немаше инвестирано ниту денар. Меѓутоа, секоја година, одвојувајќи средства од буџетот од Министерството за образование, комплетно се реконструира целото училиште. Остана уште дворното место да се реконструира, по барање на родителите, на наставниците, на населбата и на сите оние деца кои што учат во ова училиште, пристапивме летниот период кон реконструкција на дворното место и оградата, која исто така беше доста стара, така да со ова комплетно доби нов лик целото училиште со се дворно место и моментално можам да кажам дека едно од најубавите училишта на територијата на општина Прилеп. Проектот беше вреден 1.700.000 денари, обезбедени од буџетот на локалната самоуправа, се уреди со бекатон плочки, зеленило, нова ограда, осветлување и убав летниковец. Ќе биде комплетно уредено и детското игралиште пред училиштето. Досега во училиштето Нарит извршена е комплетна реконструкција на училишната зграда, сменет е покривот, поставена е ПВЦ дограма, има нови подови, санитарните јазли се нови и нова фасада и систем за парно греење. Се направи нова ограда, нова подлога и направивме летна училница, така наречен летниковец, кој учениците ќе го користат за одреден број на часови, ќе можат да ги одржуваат тука во оваа летна училница. Инаку со реконструкцијава, значи, се подобрија за многу условите за работа, а ова беше последен проект за реновирање на училиштево. Значи, со подобрување на условите за работа ќе се постигнуваат секако и подобри резултати. Од ова училиште и досега излегувале државни прваци по македонски, математика и други предмети, се надеваме дека уште повеќе ќе имат во наредниот период. Успешното реализирање на проектот во училиштето Кочо Рацин беше заокружено со пригодна програма во која учествуваа учениците. Свечено добредојде им беше посакано и на првачињата.